Да, почнуваме со емисијата, како што најавивме, тука е господинот Владимир Василев, кардиохирург, интервентен кардиохирург. Господине Василев, докторе, добре дојдовте во Добро ве најдов. Благодарам на поканата. Ќе разговараме за кардиоваскуларните болести, кажавме веќе во најавата, ќе разговараме и за третманот, и за превенцијата, и за оние сите инциденции и податоци кои се однесуваат околу нив. Па, еве, за почеток, кога ќе кажеме кардиоваскуларни болести, на што поточно се мисли и како тие, која е нивната преваленца денеска на појавување помеѓу населението? Вака, кардиоваскуларните болести претставуваат водечка причина за смртност во светски рамки. Значи, не случајно убица број еден. Значи, кога се зборува за кардиоваскуларни болести, пред се мора да се истакне дека тоа се зборува пред се за миокардниот инфаркт, акутниот срцев удар и мозочниот инсулт, односно мозочниот удар. Статистиката зборува дека на годишно ниво 18 милиони луѓе, значи, страдаат, умираат од кардиоваскуларна болест на годишно ниво, а до 2030 година се претпоставува дека тој број би се зголемил дури до 30 милиони луѓе. Значи, чисто за статистика, секој втор човек, значи, умира од кардиоваскуларна болест, а секој петти човек од малигна болест. Значи, фреквенцата е многу поголема на кардиоваскуларните болести во однос на малигните болести. Во основа на кардиоваскуларната болест секако стои атеросклерозата. Атеросклерозата по дефиниција претставува еден дегенеративен процес, значи хроничен процес, инфламаторен процес на крвните садови, кој што започнува процес да се развива уште во детската возраст и завршува со смртта на индивидуата. Во интерес на времето ќе бидам краток да го објаснам тој механизам на атеросклероза. Се извинувам, само ова може ли да ни појасните како мислите во детска возраст? Па тоа е процес кој што почнува со раѓањето, меѓутоа тоа е, да кажам, постои два термина, субклиничка и клиничка атеросклероза. Значи, тоа е физиолошки процес на старење на крвните садови. Значи, затоа кажувам, значи, го има уште во млада возраст, меѓутоа изјавата на клиничката симптоматика е веќе во трета, четврта декада, кога, ќе кажам, значи, кога степенот на стеснувањето на крвниот сад ќе надмине барем 70%, се појавуваат првите симптоми. Значи, како се формира атеросклерозата? Значи, првиот момент е ендотелна дисфункција. Значи, ендотелната дисфункција претставува дисфункција на внатрешниот слој. Ендотелните челии го образуваат внатрешниот слој на зидот на крвниот сад. Значи, тоа е прв момент во формирањето на атеросклеротичната плака. Значи, понатаму, лошиот холестерол или народски кажано LDL холестерол или народски кажано LDL холестерол се таложи во зидот, тој оксидиран LDL холестерол се таложи во зидот на крвниот сад, заедно со други партикули, се формира атеросклеротична плака. Значи, со текот на времето, таа плака има тенденција да се шири од внатрешноста на зидот на крвниот сад према внатре и со тоа да го стесни луменот. Многу поретко се случува, значи, плаката да расте и надворешно, што е многу подобро, затоа што тука немаме стеснување на луменот, значи имаме само растење на атеросклеротичната плака. Тоа е така наречено позитивно ремоделирање. Факторите на ризик се добро познати, значи, тие се поделени на две групи, на модифицирачки, односно променливи ризик фактори и ризик фактори на кои што не можеме да делуваме. На пример? Па не можеме да делуваме на возраста, не можеме да делуваме на полот, не можеме да делуваме на наследниот фактор. Тоа се немодифицирачки ризик фактори. Не можеме да делуваме на хередитетот. Значи, не можеме да ги менуваме родителите. Значи, оваа група ризик фактори се викаат немодифицирачки. Во групата на модифицирачки ризик фактори спаѓаат, значи, неколку ризик фактори кои што се добро познати. Тука спаѓаат пушењето, потоа спаѓа диабетот, значи, или високото ниво на шеќер во крвта, артериската хипертензија или високото ниво на крвниот притисок, спаѓаат пушењето, заседнатиот начин на живот, значи, или седентарниот начин на живот, да кажам, и физичка, значи, тоа е физичката неактивност. Е, сега, кај овие ризик фактори ние не можеме да делуваме, да ги промениме. Значи, во позитивна смисла. Што значи тоа? Тоа значи дека со промена во начинот на живот и прием на некои лекови, на пример антихипертензиви, значи лекови кои го снижуваат крвниот притисок, ние можеме на тој ризик фактор да делуваме, да го промениме. Истото важи и за шеќерната болест. Значи, со промена во начинот на живот, начинот на исхрана и прием на некои, да кажам, антидиабетици, значи, тоа се орални антидиабетици, таблетарна форма или инсулинска терапија, ние можеме исто на овој ризик фактор да делуваме. Истото важи и за хиперхолестеролемијата или високото ниво на холестерол во крвта, значи со прием на некои лекови, најчесто статини, ние можеме на овој ризик фактор да делуваме и да го промениме. Значи, со физичка активност, значи, со прекин во пушењето, прекин на консумирањето на алкохол, значи, оваа група ризик фактори се модифицирачки, што е основа за превенцијата. Да, и добро, уште ова во однос на атеросклерозата, како се третира потоа? Атеросклерозата, само да кажам, значи, атеросклерозата најчесто ги засега артериите. Значи, вените се поштедени од атеросклероза. Најчесто засегнати се, може да биде засегнат било кој крвен сад, артериски крвен сад во човечкото тело, но најчесто засегнати се мозочните крвни садови. Кога зборуваме за цереброваскуларна болест со соодветна симптоматика, значи, коронарните артерии, значи, тоа се срцевите артерии, значи, исто се засегнати. Значи, тоа е еден генерализиран процес. Не можеме само да кажеме има атеросклероза на коронарните артерии. Значи, тоа е генерализиран процес и исто така честа атеросклерозата на артериите на долните екстремитети, кога зборуваме за периферна артериска болест. Значи, практично овие три болести се изјава на едно заболување, тоа е атеросклерозата. И како се третира потоа? Атеросклерозата се третира, значи, со контрола, значи, на ризик факторите. Се третира, на пример, се третира, значи, по три начини. Значи, се третира медикаментозно, значи, конзервативен третман, се третира ендоваскуларно, тоа е, значи, интервентна кардиологија, значи, имплантирање на стентови. Најчесто оваа интервенција е резервирана за пациенти во акутна фаза, значи, кога имаат акутен инфаркт на срцето. Бајпас операцијата ретко се применува во акутна фаза. И третото лечение со бајпас хирургија, кое што најчесто е резервирано за пациенти кои што имаат multi-vessel disease, тоа е повеќе садовна болест, дифузна болест, и најчесто диабетичари, пациенти кои што боледуваат од диабетес. Да. Добро. Кога зборуваме за коронарна болест, што мислиме по тоа, како се појавува исто така истите Да, значи, коронарната болест практично претставува болест на срцевите артерии. Во основа на коронарната болест, како што напоменав во почетокот, лежи атеросклерозата. Најчеста форма на коронарна болест на срцето претставува стабилната ангина пекторис. Значи, најчесто пациентите доаѓаат кај нас во амбуланта, тоа е, значи, клиничка дијагноза. Се поставува едноставно во разговор со пациентот. Значи, пациентот најчесто ќе ни даде податок дека има болка во градите при физичка активност. Значи, болката секогаш се провоцира со некоја физичка активност, поминува со одмарање или со примена на нитроглицерин. Освен болката при физичка активност, често пациентите се жалат на болки, значи, при излегување на ладно време, при емоционален стрес или постпрандијално после хранење. Значи, со текот на времето болните сами се едуцираат како да ги избегнат тие провокирачки фактори кои што доведуваат до градна болка и во случај кога ќе се појави градната болка, како да ја овладаат. Меѓутоа, ова е типична симптоматика. Значи, градната болка е типичен симптом. Меѓутоа, кај некои пациенти, кај некоја група пациенти, на пример, најчесто жени, пациенти кои што се повозрасни, пациенти диабетичари, најчесто кај нив отсуствува градната болка како доминантен симптом. Кај тие пациенти може да се јават еквиваленти на ангина, значи тоа се, може да се јави замор, може да се јави малаксалост, може да се јави гушење при физичка активност, отекување на подколеници, значи неспецифична симптоматика. Секако, за коронарната болест ќе спомениме, значи, најживотозагрозувачки е така наречениот акутен коронарен синдром. Што значи тоа? Во групата на акутен коронарен синдром спаѓаат три клинички ентитети. Тука спаѓаат, се вбројуваат пациентите со нестабилна ангина пекторис, пациентите со нон-стеми инфаркт или тоа е некласичен инфаркт. Значи, некласичен зборувам заради тоа што имаме тромб, значи, прво, значи, руптура на атеросклеротичната плака, секундарно се надоврзува тромб. Тој тромб не го оклудира крвниот сад 100%. Значи, тоа е парцијална оклузија. Во тие случаи се развива нон-стеми инфаркт, односно инфаркт кој што не ја зафаќа дебелината на целиот зид на срцето. И стеми инфаркт. Значи, стеми инфаркт, кај стеми инфарктот, значи, тоа е, значи, треба да се реагира, значи, битен е факторот време кај стеми инфарктот. Што значи тоа? Значи, од почетокот на тегобите, од почетокот на симптомите до отварање на инфарктната артерија и поставување на стент треба да поминат не повеќе од 120 минути. Е сега, доколку пациентот се јави во некоја болница каде што нема возможности за вакви интервенции, за перкутани коронарни интервенции, тогаш се дава, и очекуваното време на транспорт е повеќе од 2 сата, тогаш се дава тромболиза, односно тоа се лекови, фибринолитична терапија, тоа се лекови кои што го разградуваат тромбот. Да напоменам дека пред ерата на фибринолитичката терапија, пред ерата на стентовите, значи, болничката смртност од акутен инфаркт, класичен инфаркт на срцето, беше од 25%. Со воведувањето на фибринолитичката терапија негде околу 80-тите години, почетокот, значи, таа смртност е намалена на 15%, и сега во денешно време, значи, имаме интервентна кардиологија, значи, имплантирање на стентови, тоа напоменав, значи, во акутната фаза, тоа е примарна перкутана коронарна интервенција, интервенција која што се прави кај акутен инфаркт на миокардот, болничката смртност е намалена, значи, на 8 до 10%. Да напоменам, често, значи, што се однесува до симптомите, значи, кажавме и тие неспецифични симптоми, да надоврзам, значи, при инфаркт на диафрагмалниот зид, тоа е долниот зид на срцето, често како симптоми се јавуваат гастрични тегоби. Тоа мора да се има предвид. Значи, тоа се гадење, повраќање. Значи, се ова е неспецифична симптоматика. За дијагноза секако, значи, морам да потенцирам дека на ЕКГ најтежок, значи, дијагнозата се поставува по ЕКГ. Значи, најчесто, некогаш во случаите кога ЕКГ-то е нормално, а имаме суспекција за миокарден инфаркт, најчесто го повторуваме. Значи, ретко може да се случи ЕКГ-то да е добра, а пациентот да има. Значи, тоа е почетните стадии, меѓутоа, ЕКГ-то се позитивира. Значи, ЕКГ-то практично во 99% од случаите ја поставува дијагнозата. Диференцијалната дијагноза, значи, имаме и позитивни маркери за некроза, најчесто се прават тропонини, тоа се лабораториски испитувања. Секогаш се прави диференцијална дијагноза. Значи, диференцијалната дијагноза практично претставува, значи, тоа се болести кои што имаат слична симптоматика, значи, кај кои што исто има грдна болка. И таа грдна болка, значи, може да биде од срцева природа и од несрцева природа. Значи, обично, болести кои што може да дадат грдна болка се перикардитисот, кај што има промени, значи, дифузни промени на ЕКГ, исто, значи, во вид на елевација. Значи, може да биде и како резултат на аортна дисекција. Тоа се срцеви заболувања други кои што може да дадат, значи, во клиничката симптоматика исто како симптом грдна болка. Некои пулмолошки заболувања, плучна емболија, плевритиси, некои гастроинтестинални заболувања, холециститиси, воспаление на жолчното кесе, потоа, значи, исто така овие чири на желудник, на дванаестопалачно црево, меѓутоа секогаш при грдна болка, прво треба да се исклучи грдната болка како да е од акутен инфаркт, додека не се докаже спротивното. Значи, треба да се третира пациентот на тој начин. Дијагностичките методи кои што се користат за дијагноза на коронарната болест, значи, прво, значи, имаме анамнеза, тоа е еден вид разговор со пациентот, како што напоменав, значи, ние во правилно земената анамнеза во 50% од случаите поставува точната дијагноза. Значи, физикален преглед, тоа е клинички преглед, се прави електрокардиограма, која што е многу корисна, особено кај пациентите со акутен инфаркт на миокардот. Кај пациентите со стабилна ангина пекторис, заради тоа што напоменав, тие имаат често болки при физичка активност. Значи, може ЕКГ-то во мирување да е добро, меѓутоа кога ќе направиме тој тест на физичко оптеретување, провоцираме, значи, исхемијата и кога ќе се евидентира тој позитивен тест на физичко оптеретување, знаеме дека пациентот во 80 до 90% случаите има коронарна болест и потоа следен чекор е коронарографијата или катетеризацијата. Со ехокардиографијата е друга дијагностичка метода, која што најчесто со ехо не ги визуализираме крвните садови на срцето, значи со ехото, значи, можеме да детектираме, значи, промени во структурата и функцијата на срцевиот мускул, значи како функционира тој валвуларен апарат, срцевата торбичка, значи тоа е перикардот, меѓутоа на индиректен начин можеме да докажеме постоење на исхемија. Значи тоа се така наречените испади во сегментната кинетика. Меѓутоа, за детекција на атеросклерозата во коронарните артерии со оваа метода не е возможно да се направи. Меѓутоа, секој пациент, значи, во тој, значи, детален преглед треба да направи ехокардиографија. Треба да се направи исто и допер испитување на каротидните, тоа се вратните крвни садови, каротидните артерии, со кои што најчесто можеме да детектираме субклиничка атеросклероза. Значи, да се детектираат плаките, значи, многу едноставна метода, брза метода, ефтина метода, репродуцибилна метода, која што ни дава голема дијагностичка вредност. Други методи, значи имиџинг методи се МСЦТ коронарографијата, тоа е мултислајс коронарографијата, со која што можеме да детектираме, значи, плаки во коронарните артерии, атеросклероза. Меѓутоа, да кажам, значи, оваа метода има и некои недостатоци, значи, има зрачење, значи, не е како ехото. И практично ја правиме кај пациенти кои што ќе дојдат кај нас, да кажам, значи, на ургентен центар, кај кои што се млади пациенти, значи, да кажам, кај кои што сакаме да исклучиме само постоење на коронарна болест. Да. Значи, кај пациентите со умерена веројатност за коронарна болест правиме стрес тест, а кај пациентите со висока веројатност за коронарна болест правиме селективна коронарографија. Докторе, и сега кога, еве, мислам дека опфативте еден голем дел од тие кардиоваскуларни состојби и болести, ја опфативте и дијагностиката и начинот како се појавуваат, како се лекуваат, за да го спречиме сето тоа, ако можеме да го спречиме, тука зборуваме тогаш за превентива, нели? Така, најбитна е превентивата. Таа превентива во принцип велат дека превентивата е најевтина област во здравството. Значи, подобро е да се превенира, отколку подобро да се спречи него да се лечи, така е. Значи, превенцијата накратко може да биде примарна и секундарна. Примарна превенција што значи? Примарна превенција значи превенција од било каква болест, во овој случај кардиоваскуларна, кај пациент привидно здрави лица. А секундарна превенција е она превенција после акутен инфаркт на срцето, после мозочен удар. Е сега, значи, превенцијата, значи, превентивни прегледи треба да прават по правило сите пациенти од лица од машки пол кои што навршиле 40 години, кај лицата од женски пол превентивните прегледи се прават некаде околу 45-та година, меѓутоа кај пациентите кои имаат фамилно оптоварување, значи за коронарна артериска болест, на пример, родител, значи по прва линија на сродство, ако родителот на пациентот, мајка имала срцев удар пред 65-та година или таткото родител имал коронарна болест, значи, или стент пред 55-та година од животот, тогаш задолжително тие пациенти, значи, кои што имаат фамилно оптоварување, прават превентивни прегледи многу порано, некаде околу 30-та до 40-та година. Е, сега, за превенцијата, значи, се состои во адекватна контрола на факторите на ризик, особено оние кои што ги споменав на почетокот, тоа се оние модифицирачки ризик фактори. Меѓутоа, треба да напоменам дека превенцијата, секундарната превенција, значи, оние фактори на ризик, кај секундарната превенција, вредностите, значи, на лошиот холестерол, на пример, што значи тоа? Вредностите на лошиот холестерол кај пациентите кои имале мозочен удар, срцев удар, треба да се многу ниски, треба да се под 1,4. Кај пациенти што имаат стент, кај пациенти што имаат мозочен удар, кај пациенти што имаат срцев удар. Значи, доколку пациентот има два последователни инфаркти или еден мозочен, еден срцев удар, тие вредности на лошиот холестерол треба да бидат под единица или единица. Значи, 1 милимол на литар. Е сега, во примарната превенција, значи, тоа се пациенти кои што немаат кардиоваскуларен инцидент, тие вредности се други. Значи, сите фактори на ризик си имаат свои вредности за примарна и за секундарна превенција. Кај дијабетичари, значи, тромесечниот шеќер исто, значи, треба да се движи максимум околу 7. Артериската хипертензија во секундарна превенција да биде што тензијата, значи, под 130, под 80. Значи, превенцијата главно се состои во адекватна контрола на факторите на ризик. Да, и таа превенција, значи, го кажавме ние тоа, но сепак ми се чини дека во нашиот здравствен систем некако како да недостасува тој сегмент. Па да. Можеби сите сегменти не се толку добри, ако ги анализираме дел по дел, но превенцијата еве како некој почеток, како да недостасува? Дали почнуваме од примарно, потоа секундарно ниво? Па секогаш кај нас, да кажеме, без разлика, некако како да како да реагираме отпосле, наместо да реагираме предвреме. Кај нас, кај нашите пациенти овде на Балкан, секогаш е таа секундарна превенција. Значи, примарна превенција, тоа е во некои западноевропски земји, значи, се прават некои програми, слушам, има во Германија, Франција, каде што редовно пациентите, значи, задолжително одат на такви прегледи. Кај нас, да кажам, главна е, мислам, секогаш е секундарна превенција. Значи, мора нешто да се деси, па потоа да се оди на преглед. Да, тоа е проблемот, тоа ми се чини дека, еве, тоа сакам да ве прашам, тоа ми се чини дека недостасува во системот, дека тука нас ни е потребно системско решение, бидејќи знам дека здравствените власти го знаат тоа, но некако никако да го стават во еден систем, бидејќи го кажавте веќе тоа, таа превенција би, еве, освен што би спречила појавување на сериозни заболувања кај пациентите, би спречила многу смртни случаи, но и би претставувала едно значително заштедување за здравствениот систем. Така е, значи, сепак, значи, имплантирањето на стентови, значи, во модерно време интервентната кардиологија, значи, има, значи, големи трошкови, да кажам, значи, секогаш е побитна, значи, многу е полесно пациентот да направи еден ултразвучен преглед, да кажам, стрес тест кој што кошта негде околу 50 евра, затоа што потоа се трошковите, значи, не се само, значи, за секундарна, значи, трошковите се секогаш, после тоа, значи, има и рехабилитација. Значи, покрај секундарна превенција има и рехабилитација. Така да и процесот на, значи, на инвалидитет е многу повисок кај тие пациенти. Значи, секогаш е најбитна примарната превенција. Тој сегмент недостасува во нашето здравство, значи, треба да се превземат некои мерки, значи, задолжително кај пациенти кои се со фамилно оптоварување, како што кажав, кои што имаат ризик фактори, значи, да доаѓаат на прегледи, значи, да направат комплетен преглед, комплетна лабораторија е исто многу битно. Значи, што значи тоа? Да направат покрај крвна слика, да направат С реактивен протеин. Тоа е, значи, покрај маркер на инфламација, тоа е и кардиоваскуларен маркер. Ни го покажува ризикот од кардиоваскуларни болести, хомоцистеин, липиден статус исто, значи лош холестерол, добар холестерол, вкупен холестерол, триглицериди, многу битен липопротеин А. Тоа е лабораториски маркер кој што секој барем еднаш во текот на животот мора да го направи. Зошто еднаш? Затоа што нивото на тој маркер останува стабилно во текот на целиот живот. Значи, тој маркер има голема дијагностичка вредност. Значи, треба секој да го направи барем еднаш во текот на животот. И како што напоменав, значи, сите дијагностички методи, значи, од ЕКГ, ехо на срце, допир на каротидни артерии, стрес тест, значи, еднаш годишно да се повторуваат тие, или, доколку најдеме нешто во примарниот налаз, тогаш фреквенцијата ќе зависи од таа патологија која што ја најдовме, значи, во примарниот преглед. Да, вие сега, докторе, зборувате од една позиција која, да речеме, вашиот дел на работата е веќе во секундарното или во терцијарното здравство, да речеме, зависи за кој дел зборуваме, но кога зборуваме за превентивата, пациентите во праксата, во реалноста почнуваат од матичниот лекар. Тука им е првиот контакт, кога, еве, најпросто ова што го зборувавте, нешто ќе ги заболи во градите, одат прво да го прашаат матичниот лекар. Тука почнува целата приказна. Сега, најлесно е матичниот лекар веднаш да го препрати на специјалист, но каде е тука, дали мислите дека матичните лекари се доволно обучени да ги препознаат првите симптоми и да знаат како и каде да ги упатат пациентите? Па, матичните лекари, да кажам, се подготвени, значи, знаат, значи, ја знаат проблематиката, особено кога се станува збор за поискусни лекари. Значи, доколку пациентот има ангина пекторис, тоа е клиничка дијагноза, тоа се поставува едноставно во разговор со пациентот. Значи, тоа е едноставен преглед каде што можеме да имаме увид дека пациентот стварно има коронарна болест, односно срцево страдање. Акутен инфаркт на срцето, значи, тоа се препознава на ЕКГ, значи, тоа, значи, го знаат, значи, матичните лекари, секако, значи, тоа се основни, значи, основите на ЕКГ-то, значи, тоа, мислам, мора да ги препознае и матичниот лекар, секако. Меѓутоа, проблем е во што нема доволно термини за тие специјалистички прегледи, па пациентите често чекаат тој преглед, па во приватно, значи, тие прегледи, значи, не се скапи прегледи, значи, еден комплетен преглед, значи, кардиоваскуларен преглед кој опфаќа баш све, значи, каротидни артерии, стрес тест и ехо на срце, негде за 50 евра, значи, може да се направи, може и за поевтина цена, значи, така да, мислам дека треба да биде приоритет, значи, сите тие пациенти да одат во државно здравство, меѓутоа доколку нема термин, значи, пациентот, значи, доколку нема избор да се јави во приватното здравство и да ги направи сите тие комплетни испитувања. Да, подобро е за него. Да. Да. Добро. И да кажем уште за превентивата, значи, за, значи, промена во начинот на живот. Значи, покрај тој фармаколошки режим имаме и нефармаколошки режим. Значи, што значи тоа? Значи, нефармаколошки режим, редукција на сол во исхрана, особено кај пациенти кои што боледуваат од артериска хипертензија. Редовна физичка аеробна активност, значи најчесто 150 минути неделно. Значи 30 минути пет пати во неделата физичка активност. Тоа е умерена физичка активност, 150 минути неделно или 75 минути тешка физичка активност. Сега доста популарна е така наречената медитеранска диета. Медитеранската диета, значи, е во основата на превенцијата од кардиоваскуларни болести, се препорачува за пациентите со артериска хипертензија, меѓутоа и за пациентите кои што, да кажем, имаат други ризик фактори, имаат шеќер, имаат високо ниво на масти во крвта. Тоа значи внесување на доволно количество овошје, зеленчук, редукција на сол во исхраната до 2000 милиграма, значи тоа е до 2 грама, намален внос на заситени масти, зголемена употреба на интегрални житарици, риба два пати неделно, алкохол, по Европско здружение, значи тоа се препораки на Европското здружение на кардиологија, воопшто не алкохол, и промовирање на тој здрав начин на живот. Значи, со редовна физичка активност, престанок со пушење. Престанокот со пушење обавезно, значи, во секундарна превенција. Тоа е мандаторно. Дури кога знаеме дека пациентот не пуши. Значи, пациентот претходно добил стент. Значи, обавезно мораме пак да го прашаме за дали ги оставил цигарите. Значи, сега да кажам, има и, тоа сакав да го напоменам, има и некои таблици за израчунавање на кардиоваскуларниот ризик. Значи, практично тој кардиоваскуларен ризик ние можеме да го израчунаме кај секој пациент. Сега има некои таблици, калкулатори, најнови се Скор 2 калкулаторот и Скор 2 ОП. Тоа и тие калкулатори го израчунаваат ризик од 10-годишниот ризик од фатални и нефатални кардиоваскуларни инциденти, значи од мозочни удари, од срцеви удари, кај популација на возраст од 40 до 69 години, тоа е Скор 2 калкулаторот и Скор 2 ОП калкулаторот, тоа го израчунува истиот ризик кај повозрасни пациенти на возраст од 70 до 89 години. Во овој калкулатор има неколку параметри. Значи, тука мораме да потенцирам дека Македонија е земја во многу висок ризик од кардиоваскуларни болести, тоа се бодува во тој калкулатор. Значи, има земји со среден ризик, со низок ризик, со висок ризик, а потоа возраста, полот, значи пушачкиот статус, дали пациентот пуши, не пуши, потоа шеќерот, значи нивото на гликемија во крвта, холестеролот, значи нивото на тоталниот холестерол, на вкупниот холестерол, нивото на нон-ХДЛ холестеролот. Е сега, чисто за да потенцирам, значи, прекинување со пушење го смалува ризикот од 50%, значи, за кардиоваскуларни инциденти. Значи, не е тоа 5, не е 10, тоа е 50%. Така да, значи, ние сега многу ни е олеснета, да кажам, работата, значи, практично за превенција, значи, мораме и овој алгоритам да го спазиме, значи, да го израчунаме тој скор поединачно за секој пациент. Да. Добро. Докторе, ви благодарам за гостувањето, ви благодарам за информациите. Мислам дека гледачите слушнаа важни информации кои секако ќе им помогнат да донесат подобри одлуки. Фала ви. Со ова го завршуваме првиот дел, почитувани, останете со нас. Одиме сега со една пауза за реклами и продолжуваме со Тони Науновски на тема реконструкција на влада.